Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Стружани верници од земјава, но и од странства, седма година поред се собраа да се поклонат пред моштите на Свети Георги Победоносец и да испочитуваат древната традиција. Екоакции на неколку локации се спроведоа деновиве во Охрид. Показна вежба за извлекување и спасување на повреден турист на непристапен терен беше презентирана од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Подпишан меморандум за соработка меѓу Сдруженијето на Египтјани и Унијата на независни и автономни синдикати на Република Македонија. Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски ќе ја представува Македонија на меѓународен проект насловен Балкан Јуниор, кој ќе се одржи во Валјево, Србија. Одбележана 10 годишнината од формирањето на активот на жени на Сдруженијето на трудови инвалиди од Охрид и Деврца. По 18 пат се одржа детскиот фестивал Распејано Рибарче. Во дневников обичаено избор на вести од светот. Останете со одва, започнува првиот дневник. Со Ѓурѓовденска литија струга му се поклони на заштитникот на градот Свети Ѓорги. Чиста и безбедна средина пред престојната конференција Adventure Next Balkans. Пожарот во Канада не стивнува, постои опасност од негово ширење. Традиционално веќе седма година поред и оваа година на вториот ден од прославата на празникот Ѓурѓовден. Во црквата Свети Ѓорги во Струга се одржува богослужба по која ќе следува и литија, со чудотворните мошти од манастирот во Рајчица и чудотворната икона на светиот великомаченик Ѓорги од црквата во Струга. Со богослужбата ќе чиноначалствува митрополитот на Дебарско-Кечевската епархија, митрополитот господин Тимотеј. Затоа што во моментов се случува во Струга, со повеќе информации го вклучуваме колегата Трајче Ристески. Трајче? Здраво, Сонја. Како што е најави, ние се наоѓаме во самиот двор во црквата Свети Ѓорги во Струга, каде еве во моментов можете да забележите што тогу пристигнаа моштите на светиот великомаченик Георги Победоносец. После овие мошти од кога ќе се внесат во црквата, ќе почне и богослужбата со која ќе чиноначалствува митрополитот господин Тимотеј. После оваа богослужба, со псалтите и братството на Бигорскиот манастир, сестринството од Рајчинскиот манастир, како и други свештени лица од Дебарско-Кичевската епархија и голем број на верници ќе се упатат по струшките улици со овие мошти на светиот великомаченик Георги Победоносец и со иконата, чудотворната икона во природна големина од овој светец. Традицијата за одржување на литијата, значи, потекнува од далечната 1835 година и во еден одреден период таа е прекината, но во 2010 година таа повторно се возобновува и како што можеме да кажеме дека од година во година е се помасовна. А сега Сонја предлагам да во продолжение да погледнеме изјавата од Петар Гоговски, тој е псалт во црквата Свети Ѓоргија за обновувањето на традицијата во 2010 година. 2010 година со благослов и со благослов и голем поттик од митрополитот достојно почитување од господин Тимотеј, со духовна подкрепа и со големо, значи, духовно водство од нашиот архимандрит Партени, отец Партени од Бигорскиот манастир, и со заложби на моменталниот старешина на храмот отец Васко Голабовски, еордијата беше возобновена како што може би никогаш не била. Значи, покрај чудотворната икона на еордијата се збогати, се украси и се овенча со моштите на светиот великомаченик Ѓорги, кој што доаѓаат од Рајчица. Тоа за стружани
беше навистина едно големо воскресение на градот, затоа што баш тој период и претходните премрежја во кои што се наоѓаше градот беа секогаш под знак прашалник обстојувањето на верата, на, значи, на мирот. Со тоа се случи воскресение. Како што и предходно најавив, ево во самиот момент пристигна светите мошти од великомаченикот Георги Победоносец и ние се наоѓаме во самиот двор на црквата Свети Георги. По тој повод имаме и еден соговорник, Тале Ордановски, тој е еден од патниците кој ги донесува моштите во црквата Свети Георги. Христос воскресе. Вистина воскресе, напомош за многу години. За многу години. Како што кажавте, вие сте на организаторите и ги носевте овие мошти. Нешто кој тоа? Не. Јас значи идам од Прилеп, значи со други брајки, значи и сестри од Струмица, кои сме значи два автобуси од Струмица, тие се значи повеќе на број, ние така сме мала група кои се сме сонив така од Прилеп. Мило ми е што сум овде кај овој голем свет, се христијански чин. Идам 5-6 години со ред и така вечер сум наспабан, но направив така некоја комбинација да бидам и таму и овдека, пошто ова не се пропушта. Повикувам секој свесен македонец, секој православен христијанин, дај Боже до година да биде овдека, да биде да има овдека река народ по улиците ни струга. Мислам дека дај Боже да има вака лити ни цела наша Македонија, во секој наш македонски град, во секој село и град, пошто благодатта Боже да ја вкуси секој од нас. Ова традиција која се возобнови овие години, која беше, нали, за жал прекината во минатиот систем, дај Боже, реков, да биде се помасовна. Сум слушал дека и сум чувствувал дека благодатта Божја, самото благоухание од светите мошти се чувствува и низ целиот град струга, значи и по улиците. Затоа велам дека радосно, значи преубаво е. Дали може да ни објасните нешто околу патот на литијата, каде ќе се носат моштите по струга? Па тука оди, значи се излегува, значи од црква се оди тука десно по една улица кон брегот на Охридско езеро, се врти лево кон Црни Дрим, од тука се оди покрај брегот, значи на Црни Дрим, и таму по таа една централна улица шеталиште се враќаме назад во црква, да каде после секој дојде на литијата се поклонува, поминува поточно под кивотот со свети мошти за своје здравје и спасение. Така е. Голем број на верници присуствува тука, да, денеска се надам, Македонија. Се надам дека ќе ја пратат и литијата. Дали ова пратењето на литијата или чествувањето на овие мошти дава еден благослов и мир на душата на секој православен, голем, на секој верник? Голем со зборови, што не се објаснува, тој мир Божи, тој благослов Божи, велам само може да се вкуси. Еве, јас сега така сум премногу вака возбуден, чувствувам вака силна благодат, емоции силни. Мило ми што сум тука и велам дај Боже до година, еве вие како медиум да пренесувате во живо цела литија и вечерна богослужба, а и цела литија да имате камери таму, значи на тие централни места поставени по тие улици, дај Боже велам да има директен пренос цела литија, пошто ова е нешто нај, мислам, нешто благослов за нашиот народ, и повикувам во име на Бога, во име на Свети Ѓорги Победоносец, да во нашава Македонија завладе љубов христијанска, мир, почитување, да се престани со некои таму, не знам, некои црни сценарија кои се далеку од Бога, далеку од нашиот македонски библиски и православен народ. Повикувам, значи, на љубов, на почитување и нова наша, значи почит кон нова наша земја, да работиме за наше добро. Се на љубов и Христос воскресе. Соја, јас само уште да надополнам една информација дека, како што спомна и мојот соговорник, дека посакува да има директен пренос, а јас ќе потврдам дека од оваа литија денеска регионалната телевизија од ВАК ќе врши директен пренос, нормално после завршувањето на оваа богослужба која чиноначалствува митрополитот господин Тимотеј. Во насока на обезбедување на безбедносни услови во пресрет на меѓународната конференција за алтернативен туризам Adventure Next Balkans 2016, Црвениот крст во Охрид одржа показна вежба за извлекување и спасување на повреден турист на непристапен терен. Црвениот крст учествуваше во изработка на планот за управување со безбедноста.
Показна вежба за извлекување и спасување на повреден турист на непристапен терен на патот кај селото Елшани беше реализирана од страна на Обштинската организација на Црвениот крст, а во насока на обезбедување безбедни услови за престојната меѓународна конференција Adventure Next Balkan 2016. Зоран Тодоровски, представник од име програмата, истакна дека ваков тип на вежби придонесуваат да погледнеме каде Македонија е во поглед на безбедноста во туризмот. Тој аспект е исклучително значен за креирање таков тип на активен туризам. Истовремено работиме и со Охрид како дестинација, бидејќи тоа е исклучително значено затоа што тие два фактори се значени за вкупниот презентирање на дестинацијата. Не е доволно само да туристичките агенции се подготвени, туку напротив треба да е подготвена и дестинацијата. Нашите партнери, Црвениот крст на Охрид, покажа исклучително високо ниво на професионалност и покажа дека Македонија како туристичка дестинација, а конкретно и Охрид, е подготвен за овој начин, за овој вид на туризам, односно активен туризам. Антонија Додевски, раководител на единицата за спасување на планини непристапни терени, истакна дека вежбата представуваше симулација на реална ситуација. Во изминативе 20 дена нашата единица е ангажирана како консултант за изработка на планот за менаџирање со ризиците за време на оваа конференција, додаде Додевски. Ние денеска демонстриравме она што до кое ниво сме подготвени за да делуваме во рамки на наследната конференција, а за понатаму нормално дека ќе имаме надоградување и уште во значителна мера подобрување на и на капацитетите и на материјалните и на персоналните. Ние во овој момент во единицата имаме околу 25 припадници, од кои 7-8 се алпинисти, другите се планинари, меѓутоа сите се обучени за да укажат, има доволно ниво за укажување прва помош на терен и да ги користат овие специализирани средства кои за среќа ги имаме дел од нив. Посебен акцент Обштинската организација на Црвениот крст ке стави на безбедноста на учесниците на авантуристичкиот ден на 10 мај како дел од еднодневните авантуристички тури на различни локации на планината Галичица во околината на Охрид и Вевчани. Екоакции на неколку локации се спроведоа деновиве во Охрид. Се чистеа патеките на Галичица, Билјанин извори, Елшани, Горица 2 и Градиште. Идејата на овие акции е да се подигне свеста кај народот и воопшто да се мобилизираат и да се активираат што повеќе организации, граѓани да се покрене таа свест околу отпадот. Продолжи акцијата за чистење на Охрид. Се чистеше долшо Охридското грајбрежје на плажата Горица 2, заливот на Коските и Билјанин извори. Акцијата се спроведе во организација на граѓанските организации Go Green, Ајде Македонија и Грашница, заедно со Црвен крст, Чист Охрид, волонтери и представници на туристичкиот и јавниот сектор во Македонија. Заклучокот на организаторите е дека еколошката свест кај населението е се уште на едно ниско незадоволително ниво. Идејата на овие акции за чистење се покрај тоа што има ѓубре, особено и после празниците, е да се подигне свеста кај народот, а и воопшто да се мобилизираат и да се активира што повеќе организации и граѓани во акциите за чистење и да се покрене свеста околу отпадот. Отпадот и чистата околина е предослов за туризмот, но е предослов и за економијата, поради тоа што отпадот представува ресурс. Денешната акција ја проследи амбасадорката на Швајцарија во Македонија, Сибил Сутер Теада, која истакна дека земјава има сериозен проблем со отпадот. Преку овој проект сакаме да го зголемиме бројот на туристи во Охрид, но исто така да создадеме и работни места. Мојата порака до сите е, дајте да работиме заедно, да се грижиме за чистата околина, но и да се вклучиме во ваквите прекрасни и корисни иницијативи. После вчерашната успешно завршена акција, каде што се чистеше планината Галичица, собрани беа над 30 вреки на отпад или во превод околу 6 контейнери со цврст отпад. Со тоа се покажа на дело дека се уште свеста на локалните жители е на ниско ниво и затоа овие акции се всушност насока да апелираме оваа природна убавина што ни е дадена да ја зачуваме на тој начин што нема да го фрламе отпадот, истакна Ѓоко Зоровски од Еколошкото друштво Грашница. Се надевам дека во иднина ќе има потреба за помал број на вакви акции, меѓутоа пред се треба да проработи свеста кај локалните жители, бидејќи отпадот се уште представува проблем број еден за Охридското езеро. Покрај другите оптоварувања кои што доаѓаат, дали од колекторскиот систем или другите закани, меѓутоа
Отпадот се уште представува проблем бројден, кој што најмногу се забележува токму од страна на странските туристи и може да биде причина и за намалување на нивниот број. Според него потребно е вклучување на најмладите во процесот на заштита на животната средина со цел уште од најмала возраст да им се всади чувство на заштита на природата. Во Македонија во просек еден жител произведува 380 килограми отпад, додека во Охрид поради присуството на голем број на туристи, просекот е двојно поголем во текот на туристичката сезона. Најголем процент од овој отпад, 99,4%, се одложува на депонии. Потпишан меморандум за соработка меѓу Унијата на независни и автономни синдикати на Република Македонија и Сдруженијето на египтјаните од Охрид. Работиме во насока на унапредување и заштита на уставно загарантираните права на граѓаните на Република Македонија со посебен акцент на египтјаните како ранлив етникум, истакна од Сдруженијето на египтјаните во Република Македонија. Унијата на независни и автономни синдикати на Република Македонија и Сдруженијето на египтјаните од Охрид потпишаа меморандум за соработка, со кој ќе се активираат механизмите за остварување на правата на египтјаните и нивната заштита согласно уставот и законите во Република Македонија. Демир Далип од Сдруженијето на египтјаните истакна дека со овој меморандум веќе се согледуваат плодовите од 20 годишната работа. Пример на овој меморандум за соработка помоѓе ново коалицијата на египтјаните и Унијата на независни автономни синдикати на Македонија во понатамошниот текст УНСМ и подобар живот е заедничката соработка и координирање на горенаведените правни субјекти околу напредување заштитата и на малцинските права, заштита на правата од работен однос на нивната категорија на заедницата на египтјаните. Од Унијата на независни автономни синдикати истакнаа дека во нивниот делокруг на работа е заштитата на работничките права, како и унапредување на културата за вработените, а се залагаат и за побрзо вработување на младите лица во Охрид. Исто така сакам да спомнам, тоа е вградено во член 4 на меморандумов. Ние имаме сознанија, имаме искуства дека и на ниво на град Охрид, а и широ Македонија, многу невладени организации кои што се не се продуктивни, а постојат како регистрирани организации, користат бенефиции од локалните управи, односно простори и други бенефиции, а никаков придонес не даваат на општеството. И ние ќе инсистираме, заедно со нашите пријатели, ќе инсистираме исто такви бенефиции да ги имаме и ние. Сабри Неджеп од Подобра иднина 2009 ја поздрави оваа идеја за подпишување на меморандумот. Координатор на Подобра иднина 2009 соработевме со Унијата на независни и сме задоволни од тоа, затоа што тој ни овозможи сите работи за да бидиме, мислам, за овие таксистиве и за сите други работи што требаше да направиме. Според останатите членови на меморандумот, меѓу другото Сдруженијето на египтјаните и Унијата на независни автономни синдикати, се согласни заеднички да аплицираат на проекти според нивниот делокруг на статутарните и програмски определби, како и да организираат курсеви, семинари и трибини и надпревари од спортски, културен и едукативен карактер. Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски ќе ја представува Македонија на меѓународен проект насловен Балкан Јуниор, кој ќе се одржи во Валјево, Србија. Проект во кој се вклучени представници на училишта од 7 земји, а ќе биде дел од оние успешни проекти кои се реализираат тековно во рамки на наставата, а се со цел подобрување на практичната настава на учениците. Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски во рамки на наставата тековно реализира многу меѓународни проекти, се со цел добра соработка со партнери во делот на подобрување на практичната настава на учениците и поддршка на иновациите. За таа цел наредната недела Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски ќе ја представува Македонија на меѓународен проект Балкан Јуниор, кој ќе се одржи во Валјево. Тоа е еден проект во кој се вклучени представници на училишта од 7 во моментот земји. Има представници од Турција, од партнер училиште во Истанбул,
Нашето училиште е представник на Македонија, од Србија учествуваат од Валјево, од Црна Гора од Никшич, Босна е представена со Тешањ, мислам, Хрватска Лабин и Словенија со Велење ова година, тоест веќе наредниот викенд. Натпреварот ќе се одржи во Валјево. Двајца наши колеги, двајца ученици веќе имаат подготвено проект кои ќе се представат на овој натпревар. Покрај многобројните успешно реализирани проекти, Цановски го нагласува и проектот кој беше успешно завршен во рамките на Erasmus Plus програмата кој опфаќа стручна обука. Успешно го завршивме оној проект кој беше во рамките на Erasmus Plus програмата кој опфаќаше на стручна обука на 35 наши ученици, четворица наставници кои беа на обука во партнер училиште во Истанбул. Се вратија со одлични впечатоци, има можност да посетуваат практична настава во 5-6 лаборатории од областа на електротехниката и областа на машинството. Во насока на поплотна соработка и подобрување на условите за младите во градот, овие два дена Обштинскиот електромашински училишен центар Светина Омохридски оствари средба со раководниот тим на Леарница и со раководниот тим на Костел, кои се нови инвеститори во градот. Активот на жени на Сдруженијето на трудови инвалиди од Охрид и Дебрца ја одбележа 10 годишнината од формирањето. На настанот присуствуваа околу 300 членови од Сдруженијата низ Македонија, на кои им беа доделени и благодарници. Одбележена 10 годишнината од формирањето на активот на жени на Сдруженијето на трудови инвалиди од Охрид и Дебарца. Линча Фруческа, претседател на активот на жени од Охрид, истакна дека изминативе години активно работеле во хуманитарната сфера. Активот хуманитарно собираме алишча и ги донираме по болниците во Демир Капија, во Бардовци. Обично по болниците донираме алишча, стара облека, ама сепак зачувана облека. Со спортски работи се занимаваме. Ево имаме културно-уметничко друштво, со играорна група имаме и таа ни е доста активна. Клима Димовски, претседател на Сдруженијето, истакна дека активот се бави со хуманитарна дејност. Денеска е голема чест за активот на жени и во денешниот ден присутни се голем број гости на активот на жени на сите сдруженија на инвалидите на трудот од Македонија. На прославата присуствува околу 300 членови на активи на жени од сдруженијата низ Македонија, на кои им беа доделени и благодарници. Годинава по 18-ти пат преку квалитетната и оригинална детска песна одекна веселите рефрени на детскиот фестивал Распејано Рибарче. Ово годинешното издание на фестивалот е посветено на прерано починатиот основач на фестивалот Коле Петкуќески. Во Центарот за култура Григор Парличев свечено беше отворен најстариот градски детски фестивал Распејано Рибарче. Најмладите од детската градинка Јасна Христеска и децата од Охридските основни училишта уживаа во веселите детски песнички. Присутните ги поздрави замени градоначалникот на Охрид Ангел Јанев. Распејаното Рибарче не е само синоним на Охрид. Распејаното Рибарче е синоним на младоста, на убавината, на веселоста, на се она кое што не прави нас поразлични од другите. Како што кажаа организаторите, 18 години поред остава трага не само во Охридската околина, туку во околината на цела Македонија. Ово годинешното 18-то издание на фестивалот е посветено на прерано починатиот основач на фестивалот Коле Петкукески. Трагата не е само културна музичка, трагата е историска, трагата е човечка. Една од најчовечните траги представува и неговиот неодминат дел за кој што јас нема да зборувам, меѓутоа еве и на оваа место ќе одадам една почест. Тој е господинот Колче Никола Петкучески. Јас му благодарам од името на сите вас, благодарам што остави дел од него во оваа сала, во овој град, во оваа република Македонија.
Останатите причини за понатамошниот развој на фестивалот кон композиторите на детската песна, родителите господин Менде Бараковски, кон наставничките Мери и Бети, а преку нив и на сите наставници вклучени во припремите, но и кон сите ученици на основните училишта со порака да ги развијат своите таленти и да ги покажуваат. Охрид бил е и ќе биде расадник на културата, убавата детска музика, прекрасната детска песна. Истакна во обраќањето замени градоначалникот на Охрид Ангел Јанев. Времето денеска сончево со мала до умерена облачност. Ке дува слаб до умерен ветер од западен и северозападен правец. Дневната температура се движи во интервал од 18 до 25 степени. Во дневникот на УДВА следува метеа. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Веднаш после Дневников ќе имате можност директно ќе се вклучиме со пренос од Струга Столитијата која што се одржува во моментов. Останете со УДВА телевизија, имајте пријатен ден.